Во подготовка украсувањето на град Кочани за престојните новогодишни и божикни празници. Буџетот на општината имаше предвидено средства за набавување на нови украси, со кои градот ќе добиеше поинаков празличен изглед, но поради состојбата со COVID-19, тие средства ќе бидат искористени за справување со пандемијата. Општина Кочани за оваа нова година нема да вложува нови средства во делот на украсувањето на градот Кочани, туку се со цел да ова време во кое што живееме и сите сме под огромен притисок на пандемијата и ова сивило малку го осветлиме, ги користиме реквизитите кои што ги имавме набавено во минатиот период и навистина ќе се потрудиме барем за овие празници нашиот град да светне и да биде навистина убав и да добие лик онаков како што заслужуваат граѓаните на општина Кочани. За овогодинешното украсување на град Кочани беа планирани 400.000 денари, но истите ќе бидат распределени за дезинфекција на институциите во општината, обезбедување заштитни маски и ракавици, дел се донирани во општата болница со проширена дејност во Кочани, а останатите средства ќе се искористат за реконструкција на мултикултурниот центар во Кочани.